Основците од Малина Попиванова садеа дрвца заедно со нивните наставници. Засадија над 200 садници, кои во иднина треба да значат многу за чиста и здрава околина на училиштето. Па веќе недела од дена основното училиште оформи работна група во врска со денешниот ден, ден на дрвото, засадија својата иднина. 180 садници подигнавме од шумското стопанство. Ние како училиште обезбедивме 7 јавори, кои ќе ги садиме етапно, бидејќи тие треба да бидат заштитени од човечкиот фактор. А во моментот оделенска настава ги сади последните садници во паркчето, така наречено во нашето училиште, и мислам дека временските услови и ангажманот на сите вработени во училиштето и на учениците успешно е оценета акцијата во Малина Попиванова. Може би ни недостасува мал број на садници, но сепак има време во текот на следната недела или пролета ќе ги дополниме деловите кои останаа без садници. Досегашните засадени дрвца во дворот и околината на ова училиште од несовесни граѓани беа уништувани неколку пати. Затоа цимбале веќе со апел да се чуваат садниците. Апелираме до учениците, до граѓаните да ги негуваме овие садници, да акцијата, самиот назив на акцијата засадија својата иднина, учениците да едноставно после неколку години да го видат резултатот на трудот кој денес го вложија. За успешноста на акцијата големо влијание имаше и денешниот снег. Децата беа расположени за работа, затоа што на нивно задоволство, паралелно со акцијата, падна и снегот, со што си пружија дополнително задоволство со игрите на снег и временските услови придонесоа за помасовно присуство на учениците на терен.